Нафтените деривати од ноќеска на полноќ се зголемуваат од половина до денар и половина, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Според одлуката на Регулаторната комисија, цената на Евросупер БС98 се зголемува за 0,5 денари за литар и неговата нова цена ќе биде 63,5 денари за литар. За 1 денар поскапо ќе се продава Евросупер БС95 и екстра лесното масло. Така, малопродажната цена на Евросупер БС95 ќе биде 62 денари за литар, а на екстра лесното масло за домаќинство 48,5 денари за литар. Дизелот се зголемува за 1,5 денар за литар во однос на цената утврдена пред две недели, што значи дека од полноќ новата цена на дизелот ќе биде 60 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот М1 ќе се зголемува за 1,59 денари за килограм и ќе изнесува 31,12 денари за килограм. Зголемувањето на цените на нафтените деривати се должи на покачената цена на суровата нафта на светските пазари и на повисокиот курс на денарот во однос на доларот во изминатиот 14-дневен период.